представници на медиумите, почитувани граѓани. Чест ми е што повторно можам да го водам Министерството за внатрешни работи и заедно со сите вработени да придонесеме значително да зголемиме довербата на граѓаните во полицијата и во наредниот период ќе продолжиме во таа насока со честна, одговорна работа, транспарентно и секогаш во функција на граѓаните. Република Северна Македонија доби нова, мала, ефикасна и одговорна влада, подготвена да работи и да сработи посветено во интерес на граѓаните и на државата. Со изборот на владата го комплетираме системот на ефикасни и силни институции со полн капацитет и легитимитет кои ефикасно ќе работат во надминување на последиците и предизвиците предизвикана со корона криза. Ова криза за нас е дополнителен мотив да работиме двојно повеќе, да водиме државата кон излез од кризата и тоа што е можно со помалку последици. Доаѓа време на ред, правда и дисциплина. Законите се донесени, сега е време за нивно брзо и доследно спроведување. Владата ќе биде партнер на сите чинители во законодавната, извршната и судската власт, како и граѓанското општество, медиумите и групите од интерес кои сакаат да придонесат кон градење на системот на правда која ќе им служи на граѓаните и на државата. Процесот на евроинтеграцијата продолжува уште позасилен. Владата, институциите се подготвени за старт на преговорите со Европската унија и за отварањето на првите поглави. Следува период на трансформација и европеизација на нашата татковина. Овој период е период кога сечи придонес е важен, очекуван, потребен и суштински. Како влада се обврзавме за изградба на способна држава со силни институции кои што ќе гарантираат ред и владење на правото. Направивме реформи во безбедносниот сектор, за кои добивме признание од нашите меѓународни партнери и продолжуваме со истата насока. Полицијата, заштитник и партнер на граѓаните. На сите граѓани, без разлика на нивната етничка и партиска припадност, пол, род, сексуална ориентација, социјално потекло, припадност на маргинализирана група, на јазик, образование, религија, политичко верување, попретченост, имотен статус или општествен статус. Продолжуваме со имплементација на стратегиите што ги подготвивме во изминатиот период и што треба да придонесат за поефикасна работа на македонската полиција. Се разбира, добрите резултати на полицијата доаѓаат со работа на мотивирани полициски службеници, на кои постојано им ги подобрувавме и ќе им ги подобруваме условите за работа и стандардот, а тоа треба да го направиме уште поинтензивно во наредниот период. Продолжуваме со реновирање и реконструкција на полициски објекти, но и со изградба на нови објекти, набавка на нови униформи. Во напредна фаза е изградба на зградата на Кримтехника со современа форензичка лабораторија, со што ќе се влијае и на брзината на постапките. Граѓаните со право очекуваат современи методи на постапување на полицијата, адекватни на оние во развиените земји. Во соработка со Министерството за одбрана и Министерството за информатичко општество и администрација ќе ги продолжиме реформите во областа на сајбер безбедноста, а во соработка со другите институции ќе продолжиме и во безкомпромисната борба против криминалот и корупцијата. Ќе дадеме полн придонес за успешно спроведување на пристапните преговори со Европската унија за поглавието 24 борба против корупција и организиран криминал како едно од клучните поглавја во процесот. Ќе интензивираме борбата против илегалната миграција и трговијата со луѓе и очекувам, како и во претходниот период, да продолжи одличната соработка со нашите меѓународни партнери и граѓанскиот сектор во остварување на овие наши цели. Во претходниот мандат, во соработка со новинарските и невладините организации, направивме голем ишегор
во зголемување на транспарентноста на работењето на полицијата и соработката со медиумските работници. МВР е една од институциите која што е најдобро рангирана за транспарентност, но продолжуваме исто така во иста насока со цел да се постигнат уште подобри резултати. Полицијата е партнер со медиумските работници и како што тоа го правевме и во претходниот мандат, ќе продолжиме заеднички да соработуваме, да ги штитиме медиумите и новинарите и секако превентивно да делуваме, меѓутоа и да ги санкционираме сите оние кои што ќе се обидат било на каков начин вербално или физички да нападнат медиумски работи. Ќе ги санкционираме исто така и полициските службеници кои работат спротивно на законите и кои што ги злоупотребуваат нивните огласувања. Во изминатиот период имаше такви примери кои што беа во јавноста презентирани, меѓутоа очекуваме многу скоро да бидат соодветно санкционирани. Затоа што е чест да се биде полициски службеник, чест е да се служи на граѓаните и на државата и секој кој што ја носи оваа униформа на македонската полиција мора да биде пример за честност, пример за одговорност и пример за почитување на законите. Продолжуваме со процесот на дигитализацијата на услугите, кои ги пружаме на граѓаните, како и модернизација на базите на податоци. Ќе обезбедиме целосна функционалност на модерниот центар за податоци кој што се изгради во Прилеп. Еден од приоритетите е воведување на нов концепт за сигурност во сообраќајот во урбаните центри, што подразбира јасна и ригорозна регулација на брзините во населените места, поставување систем од камери за контрола на почитување на правилата и брзината, целосна автоматизација на процесот на казни и врзување на казните на регистрацијата на автомобилот. Со тоа значително ќе зголемиме безбедноста во сообраќајот. Ќе ги модернизираме граничните премини со инсталирање на дигитални читачи на регистрските таблички. Ќе го финализираме и концептот малски полицаец, поголемото присуство на униформираната полиција во местата каде што функционира веќе даваат резултати и тоа представува поттик да продолжиме до целосна имплементација во секое населено место. Министерството за внатрешни работи навремено, правично, ефикасно и ефективно ќе одговара и ќе ги решава прашањата и постапките од граѓаните и правните лица. Отворени сме за граѓаните, за стручната јавност и правните лица. Отворени сме за граѓанското општество, за сите идеи кои што можат да ни помогнат да го подобриме нашето работење. Во изминативе денови реализиравме неколку акции за справување со криминалот, пред се во справување со нелегалната трговија со наркотици, меѓутоа во наредниот период продолжуваме исто така со сериозни акции кои што директно ќе влијаат во борбата против криминалот и корупцијата. Преземаме интервентни мерки за подобрување на безбедноста во сообраќајот. Многу скоро ќе се представи планот за засилени акцијски контроли во сообраќајот. Вакви планови ќе бидат подготвени и во другите области од полициското работење и соодветно ќе бидат презентирани пред граѓаните како и резултатите кои што ќе ги постигнеме од нив. На крајот, очекувам да продолжи одличната соработка со вас медиумите, заеднички да работиме во интерес на граѓаните и очекувам дека оваа соработка која што ја имавме во изминатиот период со сите чинители на македонското општество ќе допринесе да го дигнеме нивото на доверба во македонската полиција, меѓутоа и нивото на безбедност во државата. Благодарам.